Објавени резултатите од конкурсот за сместување во студентските домови, но место за сите нема. Дел од студентите револтирани затоа што сред сесија биле оставени без место за сместување. Пред камерата на Алфа се жала дека списоците се објавени, но добар дел од студентите извисени. Седевме додека да заврши работното време на управата во Кузман и другите студентски домови. Сепак ние сме студенти, насиот глас дали ќе се чуе, дали не знаеме, имаме за учење, затоа сме дојдени, пошто професорите нема да не прашаат кога сме учеле, зашто сме учели, дали сме учеле, туку треба да покажеме знаење. Единствено што бараме е легло, за да можеме да идеме да учиме по читалници. Студентите реагираа дека гласот од надлежните се уште не допрел до нив. Револтирани, кои добар дел останаа на улица, молат Бога да им се реши статусот. Пиарот на министерот ни кажа дека министерот, тоест, се уште нема дојдено. Раководството на студентските повеќе пати различни нешта ни кажа, ќе биде за 1 час, во 12, во 12:30. Кој да отиде да праша во министерство ни кажува различно. За 1 сат утре. Инаку за прв пат по 5 години студентите и бруцошите останаа без информација за сместување во студентските домови. Иако станува збор за законска обврска најдосно до 31 август да ги истакнат списоците, резултатите на огласните табли стигнаа со неколку дена за доснување. Студентите кои излегоа на протест пред Министерството за образование реагираа дека попусто чека и висеа походници. Некои од нив беа и принудени да се вратат во родниот град само за да не останат да спијат на улица. Инаку според конкурсот за сместување речиси 6000 слободни легла има во студентските домови, од нив 1190 се бруцоши. Во студентскиот Гоце Делчев на располагање се 110 легла, но без блокот Бекој се реновира. Стив Наумов во трите згради прима 1343 студенти и уште 138 во новите бараки. Кузман Јосифовски Питука да има најголем проблем, располага со 496 легла. Потоа следува Пелагонија со 973 и Томе Серафимовски Сенич со 577. По објавувањето на конечните резултати со примени студенти, ако останат непополнети во домовите, електронското пријавување ќе проложи најдосно до 28 септември 2018.